деца. Имаат освоено неколку награди на домашни и меѓународни фестивали, им претстојат настапи во земјата и странство. Целта на МУГИ, како фолклорен ансамбл, е пренесување на фолклорните традиции и култура и негување на изворниот фолклор од осоговијата, но и на уметничкиот фолклор. Да го погледнеме прилогот кој што ни го И веќе 5 години. Освен играорната група која што ја сочинуваат околу 30-тина играорци, функционира и пејачката група за изучување на народната песна и свирење на народните инструменти која ја сочинуваат пет деца. Имаат освоено неколку награди на домашни и меѓународни фестивали. Им престојат настапи во земјава и странство. Фолклорниот ансамбл Бели мугри постои 5 години и е формиран во 2011 година. Покрај играорната група имаме и пејачка група, народно пеење, традиционално пеење и изучување на народни инструменти, млади музичари. Имаме освоено неколку награди, како на домашните фестивали, така и на меѓународните фестивали. Имаме негде околу пет дечиња кои изучуваат народните традиционалните инструменти и имаме негде околу 30-тина членови кои ги играат и ги гајат традиционалните ора. Пробаме во редовните термини и се со цел да нешто спремаме традиционално, автентично, за да се представиме на некои од фестивалите кои однапред ги планираме. Се со цел да го пренесеме она кој е префрлувано од колено на колено. Имаме околу 30-тина членови кои ги играат ората само. Имаме околу пет нови членови, машки дечиња, млади членови, кои ги изучуваат и ги свириме традиционалните и народните инструменти. Негуваме го изворниот фолклор, нели? Меѓутоа не значи дека не го играме и стилизираниот уметничкиот дел, меѓутоа му даваме за предност и право на традиционално изворниот фолклор. Знаеме дека ги има и други фолклорни групи, за тоа да сме поинакви и различни, да се разликуваме при гајењето и играњето и изигрувањето на новите, на традиционалните ора. Осоговијата, нели, тука, тој дел осоговијата и тие ора кои ги имаме, значи секој си регион си има свои традиционални ора, игри, песни, така и ние си ги гаеме од нашиот крај. Сега имаме скоро, имаме фестивал во Оризари, значи имаме Петровденски конаци овде кај нас, имаме фестивал Пеце Атанасов, Долнени, Прилеп, Марко Цепенков, имаме Илинденски игри Битола, значи во преговори сме со Република Бугарија и Република Србија, кој више е договорено, кој ќе се представиме таму со неколку ора и песни. Член сум во фолклорниот ансамбл Мугри, кој работи во склоп со Центарот за култура Бели мугри. Овде не само што сум член во игрорната група и го водам орото, туку и свирам на народен инструмент кемане. Кемането мене ме привлече тоа што тој има многу пријатен звук, многу убави песни се свират на него, а при тоа свирам и на кавал. Веќе на кемане свирам 3 години, исто и на кавал, а во игрорната група сум член веќе 5 години, од почетокот. Сакам да продолжам со игрорната група. Ова ни овозможи многу дружење, шетање на секаде по светот, турнеи. Па јас потенцирам на сите да го негуваат фолклорот, бидејќи тоа е нешто најдрагоцено. Целта на Мугри како фолклорен ансамбл е пренесување на фолклорните традиции и култура и негување на изворниот фолклор од осоговијата, но и на стилизираниот уметнички фолклор.